Фестивалот на аматерски документарен филм Камера 300 го заврши жирирањето на пристигнатите филмови од 11 држави во Европа, а конечните резултати ќе бидат објавени кон крајот на идната недела. Од фестивалот на аматерски документарен филм Камера 300 соопштуваат дека годинава првпат се надпреваруваат и автори на документарни филмови од Грузија. Ова година на фестивалот се пристигнати 43 филмови од 11 земји од Европа. И што можам да покажам дека годинава за прв пат имаме филмови од Грузија, што значи едно ново видување на нови филмови, нова манифестација. Целокупната манифестација годинава се одржува по повод два големи јубилеи за филмската, за нас филмските аматери. Имено, се славиме 70 година, година од формирањето на Асоцијацијата Народна техника, во која асоциација изникнале многу клубови и секции, меѓу кои и кино клубот еден како носител на активностите на ова асоциација, и 60 години од снимањето на првиот документарен филм од страна на учесниците на филмската школа 56-та година. Според востановената традиција на фестивалот, ќе бидат доделени гран-при плакета Милтон Манаки, плакета за најдобра камера, идеја и монтажа, плакета за најдобра режија, Драги Савевски, плакета за најдобра репортажа и други награди и признанија за кои ќе одлучува меѓународно жири, предводено од Стефан Сидовски, и членовите Неделко Деспотович од Србија, Деметриос Павлидес од Грција, Венелин Грамацки од Бугарија и Мишо Нетков од Македонија.